во Охрид, пошто се разбудив овде. Што има на радио тоа? Таопсел, таопсел, трни се. Трни се, трни се. Трни се, матер. Поима неам. Николас Кејдж. Најдрага, збогу на нјо. Има некои ситуации. Поима неам, прашајте јас жена ми. Општо, значи, скенирам од горе до долу. Седмо одделение. На сите што имаат добра душа. На било која само да сум расположен. На никого. Секој што пее, значи е добар и сака да се... Да се секој што сака да се искаже преку песна, има убава душа. Не би купил ништо, штедам. Километри. Зависи ситуација. Двете. Фейсбук. Со тебе.